Во овој момент можам да потврдам дека се уште трае увидот на турските истражни органи. Јавниот обвинител е тука, се вештачи, како што кажа во претходните јавувања, и оружјето на нападачот кој што го оставил во обидот да избега од дискотеката. Можете да видите дека полициски сили се уште го обезбедуваат клубот, меѓутоа улицата која што поминува пред дискотеката е отворена за сообраќај, не само за патнички возила, меѓутоа и возилата на јавниот превоз почнаа да се сообраќаат по ова улица. Она информација која што ја објавивме во претходните јавувања дека има нов напад во Турција, можеме дефинитивно да кажеме дека не се работи за терористички напад. Точно е, имаше пукање во џамија, двајца луѓе беа повредени, меѓутоа тоа на ниту еден начин не се поврзува со синокешниот напад во дискотеката во Истанбул. Она информација исто така вечерва што пристигне дека турската војна авиација извршила воздушни напади на позиции на во Сирија. И пок ова се толкува како својвидна, и покрај тоа што нема се уште официјални информации, се толкува како одмазда, имајќи во предвид дека преку Твитер исламската држава ја превзема одговорноста за нападот во Истанбул. И оние брифинзи што ги добивме од турските безбедносни служби кажа дека и тие онака се сомнева дека исламската држава стои зад последниот напад, велат дека секој пат кога на мета на терористите се војници, полицајци или државни установи овдека во Турција, скоро секогаш позади нив седат курдите, односно курдските терористички организации. Меѓутоа секогаш кога на мета се цивили и јавни објекти, тогаш скоро и без исключок позади нив стои исламската држава. Во овие моменти у Истанбул останува да е под целосна окупација, е условно кажано, на полицијата. Огромен број полицајци патролираат низ целиот град. Не е дека има некакви нови најави за некој нов терористички напад, меѓутоа поучени од искуството синоќа, веќе се изгледа дека турските власти не сакаат да остават ништо на случајноста. Граѓаните, меѓутоа и странските туристи, се загрижени за последните случувања, тоа секако ќе се одрази не само врз влошената веќе безбедност во самиот град, меѓутоа знаеме дека Истанбул е еден мегалополис, туристички центар кој што секојдневно има милиони туристи. Тоа е една од главните индустријски гранки на градот, меѓутоа и на државата. Велат дека стравуваат угостителите дека повеќе странски туристи нема во толков број да доаѓаат во Истанбул, а со тоа ќе загубат и пари.